27 април според мене е еквивалент на 2 август и немам никаква дилема. И секој обид да се гледа 27 април поинаку од 2 август е спротивно на здравиот разум и е штетен. Ние не можеме да ги извлечеме големите заклучоци, затоа што најмеродавен фактор во животот на човекот и на човештвото како идеја за организација е времето. Практично, времето е факторот кој определува дали нешто е добро, убаво или грдо, успешно, вистина или лага. Времето е најмеродавниот фактор, но останува фактот на времето дека после 27 април повеќе ништо не е исто во Македонија. Тоа за мене беше провокација број 1, број 2 и број 3, да се зафатиме со проблемот 27 април, да го отвориме проблемот од сите страни и да зборуваме за проблемот колку што е можно непристрасно и ако е воопшто можно, затоа што јас сум еден од тие луѓе кои не веруваат во заблудите и во лагите или за така реченото слободно творештво, односно за тоа дека постојат луѓе кои не завземаат страна. Тоа такво нешто не постои. Секој човек има своја мисла и свој карактер. Апсолутно. На крајот на криштата, од кој што излегува и право на определби.